Со вас Иван Кузмановски. Добар ден, ви благодарам што сте со нас. Ова се настаните кои го одбележаа денот. Мицкоски ги намали очекувањата од посетата на Кошта. Не фере и не сериозно е да се очекува дека ние сега најнаш ќе дојде висок европски политичар и ние најнаш ќе промениме позицијата и готово сме ја завршиле работата. Владата ќе чека гаранции. Пендаровски потврди дека имало различни идеи за уставни измени со помош на меѓународната заедница, меѓу нив и за широка владина коалиција и враќање на Груевски. Стартуваат преговори за реконструкција на владиниот кабинет. По оставката на Фетај, министерот Лимани најавува обединување на разочараните и подготовка на предвремени избори. Законот за заштита од пушење со европско знаменце оди во собраниска процедура. Русија со нов воздушен напад на Украина, голем број загинати и повредени цивили, меѓу нив и деца. Овие вести во живо за очекувањата од посетата на председателот на Европскиот совет Антонио Кошта. Останете со нас. Председателот на Европскиот совет Антонио Кошта попладнево доаѓа на средба во владата за да пренесе охрабрување за процесот на европски интеграции. Но какви се очекувањата од неговите домаќини? Колешката Ивана Соколович најдове ги има информациите, имаме во живо во овие вести. Ивана, што вели Мицковски за очекувањата пред средбата со Антонио Кошта, што очекува и со какви позиции ќе настапи тој? Така, Иван, за час и половина од сега во Скопје пристигнува првиот човек на Европскиот совет Антонио Кошта, кој што треба да ги донесе последните позиции на Брисел околу исполнувањето на реформите, но и процесот на проширување, особено по оној предлог или писмо на германскиот канцелар Мерц. Непосредно пред неговото доаѓање во Скопје, премиерот Мицковски ги коментираше очекувањата на македонската влада, но и ги потврди позициите со кои што постојано настапуваат. Тоа е дека без гаранции нема да влегуваат, како што вели, во авантура без конечен крај, и тоа би значило дека Македонија би добила гаранции само дека тоа ќе бидат последните барања од бугарска страна. Вели дека тие нема да направат отстапи како што правела претходната влада и не очекува дека со доаѓањето на европскиот функционер во Скопје позициите би се промениле, но вели дека е подготвен за диалог, подготвена е владата на Македонија за диалог со официјална Софија, кога и тоа да го кажат, бидејќи очекува решение како што измете в цел период велата достоинствено за Македонија, без при тоа да се покажуваат националните интереси. Да ги слушнеме неговите позиции непосредно пред доаѓањето на Антонио Кошта во Скопје. Јас немам намера како председател на влада да поддржам авантура без при тоа да знам дека ќе има извесен крај. Ние покажуваме дека сме компетитивни, дека имаме капацитет, дека знаеме и сакаме да го изодиме овој процес бргу. Имаме знаење, така што без да имаме извесен крај, тоа не можеме да влеземе во таква авантура. Така што не фере и не сериозно е да се очекува дека ние сега најнаш ќе дојде висок европски политичар и ние најнаш ќе промениме позицијата и готово сме ја завршиле работата. Тоа нема. Второ, треба сите да знаат дека без ВМРО-ДПМН оваа работа не била. Ние може да имаме политички аналфабети кои што на дневна основа артикулираат тема колку да ја држат темата, бидејќи така им рекле, држат темата и мислат дека на тој начин ќе добијат нешто, да ја поларизираат јавноста, но само губат. Ја не знам како него гледат тоа, дека само губат и ги нарушуваат позициите на владата. Бидејќи јас кога би бил од страна на бугарската влада, кога гледам дека внатре имам човек кој ги урива позициите на владата, тогаш би си седел мирен и би се радикализирал. Ако сите европски политичари се едногласни дека нема да има повеќе условувања, тогаш најмалку што можеме ние да добиеме како држава се нови заклучоци во кои што тоа све ќе го ставиме. Затоа што на тој начин ќе се потврди поддршката и ќе се потврди довербата. Да, Ивана, Скопје не е прва дестинација во рамки на посетата на земјите од Западен Балкан на председателот на Европскиот совет. Од досегашните изјави може ли да се насети што ќе биде во фокусот на неговите пораки?
Така Кошта, вчера оваа балканска турнеја од 5 дена ја започна во Сараево, утрево беше од Тирана, оттаму испрати порака дека проширувањето на Европската Унија останува приоритет за самото европско семејство. Меѓутоа го коментираше и предлогот на Мерц, велејќи дека тоа е во насока на обезбедување на членство на Украина во Унијата, бидејќи, како што вели многумина мислат дека за полноправно членство на Украина ќе треба повеќе време од колку што е потребно. Ова практично ги потврдува и неговите изјави во Тирана, кој што ги насочи кон делот на земјите од Западен Балкан. Не ја спомена конкретно Македонија во неговата изјава денеска од Албанија, но вели дека очекува сега резултати од она што е работено во изминатиот период, споменувајќи дека најдобри резултати во целиот овој процес на реформи имаат Црна Гора и Албанија. Да слушнеме неговата изјава дадена денеска во Тирана. Well, the enlargement to the Western Balkans, as like the enlargement to Ukraine and Moldova, are a main geopolitical priority for the European Union. Of course, we can always improve the process, but now we need to focus on deliver what we are doing. The proposal from Chancellor Merz, the main goal is to create a solution to accommodate in the building of the European Union Ukraine, because a lot of people believe that it will take more time than we can anticipate this integration of Ukraine. I'm more optimistic on this. But regarding the Western Balkan countries, specifically countries like Montenegro or Albania, I think we can clearly work in the current track because we are in a very good path. Така, ова беше дел од пораката на Кошта од Тирана. Што ќе порача конкретно за Македонија? Ќе знаеме по денешната средба која што стартува, како што кажав, за час и половина од сега на заедничката пресконференција со премиерот Мицкоски. Од тука Кошта заминува и во Приштина, Белград и Подгорица. Во петок ја заокружува оваа балканска турнеја со самитот на Европската Унија со земјите од Западен Балкан, на која што се очекува токму ова е да биде и во фокусот на разговорите, проширувањето на Унијата, предлогот на Мерц, спроведувањето на реформите и актуелните поместувања, би рекла, во интеграциите на сите земји од регионот. Иван? Да, пораките од Кошта за Македонија ги очекуваме во Централниот дневник во 19 часот. Ивана Соколович, најдова благодарам за ова вклучување. Европската Унија мора да се прошири пред се поради стабилност, а ако сака да биде кредибилна, мора да остане отворена и со еднакви услови за сите, порача словачкиот председател Петер Пелегрини по средбата со Силјановска во Братислава. Пелегрини рече дека ниедна земја не треба по скратен пат да влезе во Европската Унија, бидејќи тоа би било нефер кон земјите од Западен Балкан. Словачка беше првата ЕУ членка која јавно го одби предлогот на Мерц за постепено приклучување на земјите од Западен Балкан. Ако Европската Унија сака да биде кредибилна, мора да остане отворена за земјите на кои што им се потребни договорените услови. Проширувањето како процес мора да биде фер, предвидлив и заснувал на истите правила кои што важат за сите кандидати. Ова значи дека треба и да се размислува дека земјите кандидати мора да ги исполнат договорените критериуми, дека Европската Унија мора да испрати јасен сигнал дека исполнувањето на условите ќе значи и конкретни чекори напред. Го поздравувам словачкиот став дека идентитетските и културните прашања не треба да бидат предмет на политички условувања и преговори. Мислам дека токму почитувањето на културниот интегритет на секој народ е суштината на европската идеја. Особено го цениме ангажираниот став на Словачка, но и на неколку други земји, кои трагаат по можно рационално решение за интегрирање на Западниот Балкан. Она што ние го бараме е да бидеме третирани како сите останати, да бидеме вреднувани според копенхашките критериуми, да добиеме можност да се фокусираме на реформите и на владењето на правото,
Доскорешниот министер за европски прашања Орхан Муртезани, кој е актуелен советник во владата, вели дека Македонија и по истекот на рокот во јуни ќе биде земја со најголем напредок во реформската агенда, без да посочи колку од врските ќе бидат реализирани. Од СДСМ пак денеска обвинуваат дека власта води антиевропска и антизападна политика. Македонија ќе биде прва земја во Западен Балкан по однос на спроведени реформи и на следните извештаи на Европската комисија, тврди советникот во влада за реформската агенда Орхан Муртезани, кој до декември беше и министер за европски прашања. Тој за Сител вели дека се уште има предизвици на патот поврзани со системот, но владата е подготвена да најде решение. Јас упорно тврдам дека и во наредот извештаен период Северна Македонија ќе биде прва земја во Западен Балкан по однос на спроведени реформи и по однос на пари кои што се поврзани со тие реформи. На прашањето дали е можно откочување на процесот на преговори со Европската Унија без вметнување на бугарите во Уставот, Муртезани вели дека со спроведувањето на реформите праќаме сигнал до Брисел дека ние ги исполнуваме условите за членство. Мислам дека тоа што го правиме во периодот е правилниот пристап преку спроведување на реформите, преку праќање на сигнал дека тоа што зависи од нас како земја ние максимално го исполнуваме. Мислам дека е првиот најбитен чекор и сигнал до Европската Унија дека не само сме декларативно заинтересирани, туку и работиме за европската интеграција на земјата. Додека власта тврди дека нема отстапки од европската агенда, од опозицијата обвинуваат дека водат антиевропска и антизападна политика. Вице-премиерот Иван Стоилковиќ, најблизок соработник на Мицкоски и втор човек во државата, се обраќа на 7-миот состанок на локалните лидери на Кина заедно со српската делегација. Во земја која е полноправна членка на НАТО и кандидат за членство во Европската Унија, вториот човек на владата отворено промовира стратешка соработка со Кина. Мицкоски, Стоилковиќ и ВМРО не сакаат во Европа. Не сакаат реформи. ВМРО ДПМН пак возвраќа дека Филипче работи за бугарски интереси. Оваа државничка политика во која не прифаќаме уцени и диктати од официјална Софија, не им се допаѓа на Бугарија и на специјалниот бугарски пратеник во Македонија Венко Филипче, кои имаат добро координирани ставови и тези кои ги пласираат во јавноста. ВМРО ДПМН нема да дозволи нови понижувања во евроинтегративниот процес на Македонија. Минатиот месец Европската комисија одобри нов пакет финансиска помош за земјите од Западен Балкан во рамки планот за раст, при што нашата држава ќе добие 65,7 милиони евра, сума која е поголема од одобрената за Албанија и Црна Гора. Парите ги добивме откако Брисел позитивно ги оцени реформите што земјава ги спроведе во областа на образованието и дигиталната трансформација. Габриела Лескова, Сител телевизија. Поранешниот председател на државата Стево Пендаровски во интервју за 360 степени ги потврди информациите дека претходната власт имала повеќе идеи за реализација на уставните измени за кои имало поддршка и од меѓународната заедница. Отворена поддршка од САД и Европската Унија добил Заев кога му предложил на Мицковски широка влада и споделена одговорност во замена за предвремени избори што не се реализираше. Значи, средбата е како до уставни промени. Што мислите вие, прашуваат странците. И тие даваат своји предлози. Да не откривам детали. Значи, и американката, и ГИР даваат своји предлози како полесно до таа варијанта. Или прашува, а зошто не би направиле вака? Тоа е ваше, меѓутоа, каде ние можеме да помогнеме и така натаму. Дали широка коалиција е една од идеите на американците во тоа време? Тоа од сите работи кои не сакав да ви ги кажам, ова се решив на крај да ви кажам, затоа што е јавно промовирано од поранешниот премиер Зоран Заев. Идејата за широка коалиција е дискутирана меѓу Заев и Мицковски, да се направи широка коалиција и две точки има тој, речи го, неформален договор. Прво, денес бугари во устав, утре предвремени избори. ВМРО добива избори година дена минимум порано од регуларниот термин, а политичкиот товар го поднесуваме сите и после тоа тераме не само кон Европска Унија, него без таков товар тераме во развој на државата многу побрзо. Таа идеја ја поддржа дипломатијата меѓународна, вклучително и американската дипломатија. Кој бил прв, меѓутоа јас знам дека Заев го објаснувал тоа во тогашниот ВОФ на СДСМ и во владата. Може ли Европскиот совет да обезбеди гаранции кои ги бара македонската влада? Дали предлогот на Мерц може да помине во Брисел? Потребни ли се државни позиции и постои ли надеж за подобрување на односите Скопје-Софија? Тема на денот со Никола Димитров, поранешен министер за надворешни работи и потписник на Преспанскиот договор.
Стартуваат преговорите за реконструкција на владиниот кабинет. Во моментов останува неизвестно дали промената ќе биде само со тројца или многу повеќе министри. По оставката на Фетај, министерот Лимани најавува обединување на разочараните и подготовка на предвремени избори. Катерина Нешкова ги има деталите. Почнуваат преговори меѓу Мицкоски, Касами, Меджити и Димитриевски за најавената реконструкција на владиниот кабинет. Помалиот партнер знам останува во владата и покрај тоа што го намали бројот на претениците по заменувањето на цеков од незините редови, потврди премиерот. Новата распределба на ресори и кадри треба да заврши до крајот на месецот, што ќе се поклопи и со 2 годишнината од првиот владен состав на Мицкоски. Така, ако гледаме, тогаш има и други коалиции, мислам, партии во коалицијата што имаат помалку или повеќе пратеник. Тоа е жива материја, динамичен е тој процес. Не е тој процес, како да кажам. Но, ајде да се вратиме на суштината. Сега сме посветени на внатрепартиските помештувања, реструктурирања. Тоа отприлика планираме да го завршиме до средина на јуни и веќе втора половина на јуни да седнеме со партнерите и да разговараме. Промените во владата практично почнаа вчера со оставката на вице-премиерот за добро владење Арбен Фетај. Тој ќе остане соработник на кабинетот на Мицкоски од странство. Неговото заменување не беше неочекувано. Стана известно дека ќе остане без министерска фотелја откако ја изгуби битката внатре во Вреди со сопартиецот Азир Алију. Иако владини функционери тврдеа дека Фетај не доаѓа на работа во владата повеќе од 2 месеци, Мицкоски демантираше такво нешто. Известно е дека од владата ќе замени и министерот за социјална политика Лимани, кој се скара со Беса и Касами пред обединувањето на Вреди. Јас работам на обединување на сите групации кои се разочарани од однесувањата, действијата и чекорите на самопрогласените лидери на Невреди. Подготовка за предвремени избори, ни коментираше Лимани. Како сигурен кандидат за смена се споменува и министерот за правда од редовите на Знам Филков. Се очекуваат смени и на кадри и на ресори и во ВМРО ДПМН. Од опозицијската СДСМ велат дека какви да се промените, тие ќе бидат само шминка и дека не очекуваат промени во владењето на ВМРО ДПМН. Неговата влада е иста како и партијата, фан клуб на Мицкоски, затоа sejedno е дали тој седи и подпишува или некој друг. Други имиња, иста приказна. А кој работеше добро? Единствено Мицкоски работеше добро за себе и за неговата криминална банда и оние партиски фирми на татко кој всушност не е татко, тендерите 161 за една фирма, 51 за друга, 93 за трета, тендерите на пошта за советникот од Знам и така натаму и така натаму. Тие единствено работат добро само за себе. Одредени функционери од власта велат дека не е исклучено да се направи и поголема промена, која би опфаќала повеќе од третина од министрите, што би значело ново гласање за целата влада со 61 пратеник. Тоа мнозинство во парламентот не представува проблем за Мицкоски. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Од СДСМ вела дека е време граѓаните повторно да го кажат својот збор на предвремени локални избори во Карпош, бидејќи 1 месец го нема Сотир Лукровски, а нема ниту одговор каде е. Одговарајќи на поставено прашање, Мицковски денеска рече дека станува збор за лични моменти, не ги коментира и ги осудува сите обиди за освојување на политички поени на темата. На денешниот настан во Карпош со Мицковски присуствуваше именуваниот заменик градоначалник Неделчо Крстевски, на кого премиерот му се обраќаше како градоначалник. Каде е градоначалникот на Карпош? До кога трае неговото боледување? Која води општината во негово отсуство? Дали Мицковски повторно ќе се извинува на карпошани за лошите кадровски одлуки? Дали е точно дека е поднесена оставка? И ако е така, зошто граѓаните не се официјално информирани? Тоа се лични моменти и јас наистина не би сакал да ги коментирам. И ги осудувам сите оние политички глодари кои што на туѓата мака се обидуваат да добијат политички поени. Собраниската комисија за избори и именувања ја утврди листата со 20 кандидати, од кои треба да се избере нов член на судскиот совет, за што ќе одлучат пратениците на пленарна седница. Артем Ислами е адвокат, исто како и Феузу Џафери, кој пак работел и во кабинетот на поранешен министер за образование. Артем Ислами и Феузи Џафери се двајцата кандидати во трка за испразнетото место во судскиот совет. Собраниската комисија за избори и именувања на денешната седница ја утврди листата со овие двајца кандидати. А кој од нив ќе седне во телото кое унапредува и разрешува судии, ќе одлучат пратениците на пленарна седница. Ислами е адвокат исто како и Џафери, но тој претходно работел и во кабинетот на поранешниот министер за образование Сулейман Рушити.
Листата со кандидати ја објави пратеникот од Вреди Беким Ќуку, но тој одби да одговори на прашањето од опозицијата кои двајца кандидати ги предложил на претходниот оглас кој беше поништен. Предлозите не беа членови и не беа партиски активисти. Значи, и првиот пат и вториот пат не биле партиски активисти. Вие тоа го зборувате. Ја не реков дека имам некаков сомнеш, вие тоа го мислите. Значи, вие се имате муата на капата. Во своето представување пред 10 дена, Ислами и Џафери негираа поврзаност со политички партии. Говореа дека ќе работат законски и нема да се подложни на влијанија. Сега има некоја перцепција дека Советот е под влијание на некоја моќ или на некоја партија. Мислам дека само е перцепција. Во мојата кариера никогаш не сум дозволил некое влијание не од политика, од било кој да туку строго почитување и практикување на правото согласно законот. Во случај ако реално има пропусти во постапувањето на одредените суди, одредените председатели на судови и така натаму, мислам дека треба јавно да се каже дека према нив се превземат конкретни активности. Тековниот избор се спроведува по трет пат. Во првиот обид беше предложен полициски инспектор, потоа еден од кандидатите сокрил дека е разрешен судија. Изборот за член на судски се спроведува откако истече мандатот на Селим Адеми, а местото е резервирано за немнозинските заедници кои се над 20% во државата. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Законот за заштита од пушење со европско знаменце оди во собраниска процедура. Русија со нов воздушен напад на Украина, голем број загинати и повредени цивили, меѓу нив и деца. Законот за заштита од пушење помина на владина седница и со европско знаменце оди во собраниска процедура. Според очекувањата на министерот, идната недела би требало да се најде на седница, а по усвојувањето веднаш да стартува и неговата примена. Законот за заштита од пушење цигари помина на владина седница. Пред да стапи на сила треба да се најде и пред пратениците каде ќе биде доставен со европско знаменце. Кореспондентните табели веќе се спремни, до вечер ќе бидат додефинирани и следниот чекор е законот да биде на седница на собрање и истиот да се изгласа. Како очекувате пред распуштање на собранието за летниот одмор да веќе да се изгласи и да стапи на сила? Дефинитивно. Веќе законот е огласен, веќе имаме 16 позитивни мислења од сите институции, беше инклузивен целиот процес и се надевам дека брзо ќе помине и во административните процедури низ собранието. Со новиот закон, освен класичните, се забрануваат и електронските цигари и останатите производи кои содржат тутун и никотин. Не само во угостителски објекти. Не смее да се пуши и во приватни фирми, јавни институции, автобуски и железнички станици, постојки за градски автобус, пазари и јавни места каде има повеќе луѓе, ниту во автомобила кој има малолетно дете. Цигара може да се запали на најмалку 20 метри од училишта, градинки, болници. Не смеат ниту да се рекламираат тутунски производи и на социјални мрежи. Угостителите ќе имаат рок од 1 година да ги прилагодат терасите кои треба да бидат отворени од најмалку 2 страни. Тој не е закон против никого, бидејќи цело време се збореше дека е закон против пушење, туку е закон за заштита на здравјето, особено заштита на децата, на заштита на младите, непушачите, работниците и сите граѓани кои имаат право на почист воздух во јавните и во работните простори во државата. Казните за непочитување на законот се движат од 100 до 300 евра за физички лица и од 2000 до 5000 евра за фирми. 14 инспекции ќе казнуваат ако не се почитуваат законските одредби низ цела Македонија, а од владата најавија дека нема да има повластени објекти, региони, ниту градови. Александар Динев, Сител телевизија. Екипа од Центарот за јавно здравје Скопје била во училиштето во Киселавода, но не нашле доказ за труење со храна на ученици од кујната во основното училиште Невена Ѓоргиева Дуња. Добиле одговор дека децата кои имаат симптоми не се хранат од исто место. Од Центарот велат дека ќе ги чекаат испитувањата направени кај 20 на пациенти на инфективна и на детската клиника за да се дознае причинителот. Скопскиот центар за јавно здравје не нашол потврда за труење со храна на ученици и наставници од кујната во Невена Ѓоргиева Дуња во Киселавода. Нивна екипа вчера, иако била во училиштето,
Не земале брисеви од работни површини, бидејќи сите пријавени со симптоми јаделе од различни угостителски објекти. Хигиената, според увидот епидемиолого што бил на терен, е во задоволително ниво, дадено е насоки за да биде и да се засили хигиената, но со сигурност не можеме да знаеме од каде причинителот. Ќе бидеме во контакт, ќе видиме дали ќе има нови случаеви или дали ќе има некој резултат, дали е направена копрокултура или нешто кај заболените за да се види причинителот. Во Скопскиот центар за јавно здравје официјално има само 5 пријави, од кои 3 се ученици, додека пак викендот на клиниката за детски болести. Помош побарале 15 деца и 5 мина на инфективна. Имале симптоми на гадење, повраќање и чести диареи. Според директорката кажане дека биле и во Стара и 2 дена пред настанот. Значи шетале, испотени децата, биле таму во група, мешани со други лица. Нема нови пријавени со стомачни тегоби, а испитувањето на водата во училиштето во саботата покажало дека е целосно безбедна. Сања Димитровска, Сител телевизија. Бизнисмениот Штип заеднички се обединија во хумана мисија и организираа доброволна крводарителска акција. Настанот прераснал во традиција, за прв пат го организирале пред неколку години по апел за помош. Велат дека се задоволни од одзивот на граѓаните. Обштествено одговорни компании организираа крводарителска акција во Штип да се подигне свеста во јавност и да се помогне на оние на кои им е најпотребно. Е идејата по која се воделе бизнисмените од овој град. Крводарителска акција практично хуман гест, кој што го организираме неколку компании, во кои сме сите инволвирани и имаме цел да покажеме на општеството како треба да се однесуваме во еднина, да бидеме хумани и да можеме да допринесеме за подобро општество во нашиот град. Ова е заедничка работа. Значи, да донираш крв е нешто навистина хумано, а од друга страна и ова е лична работа која што секој би треба да ја прифати. Не знаеш кога ќе ти затреба, а може да помогнеш на многу луѓе. За прв пат ваква акција организирале пред неколку години по јавните апели дека штипската трансфузиологија се соочува со недостиг на крв. Целта е да можеме да мотивираме повеќе луѓе, односно тука нема и некој трошок финансиски. Меѓутоа многу е битно јас сакам да искористам мојот авторитет, практично сите мои пријатели, бизнисмени и луѓе кои што нешто влијаат во општеството, да може да практично во иднина се повеќе и помасовно има крводарителски и хуманитарни акции. Освен да водат успешни компании, менаџерите сакаат на овој начин да покажат дека бизнис заедницата може и мора да биде движечка сила во решавањето на хуманитарните предизвици и да бидат поддршка за локалното население. Миријана Давидовска, Сител телевизија.